Дневник на канал Пулс, добро вечер. Почнуваме веднаш по кратката најава. Останете со нас. Ќе падне ли цената на левот во источниот регион? Ефтината српска пченица влијае врз цената, но и врз обстанокот на мелничарите. Тие бараат субвенции за да се покрие разликата меѓу производната и продажната цена на пченицата. Загина штипјанец во сообраќајна несреќа на патот кај село Драгоево. Ова е четврта жртва на сообраќајна несреќа во Штип за месец и половина. Одлуката за продажба на градскиот базен ги разбранува штипските социјалдемократи. Од општината велат дека наместо базен, штипјани наскоро имаат модерен спортско-рекреативен комплекс. Проектот Купи куќа за млади им се доближува на граѓаните низ низа активности. Отворени се 33 канцеларии широм Македонија. Најважно за секое семејство е да обезбеди вработување и собствен дом, истакна председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски на денешниот работен состанок на кој се разгледуваше спроведувањето на овој проект. Министерот за транспорт и врски пак Владо Мисајловски најави дека за граѓаните заинтересирани за купи куќа за млади ќе бидат достапни проекти за типски куќи со површина од 50 до 200 метри квадратни. Од прелиминарните проверки досега градоначалниците кои што се денес присутни доставиле предвози за односно идеи за парцијализирање на вкупно 7640 локации, кои што е одлично за почеток. 7640 во сите општини каде што градоначалник е предлог на ВМРО ДПМН или коалицијата за подобра Македонија. Ова бројка очекувам понатаму да расте, но за почеток е извонредна понуда. Распишавме ново идено решение, тоа трае до 16.3. за нови 6 типски проекти. Станува збор за 50, 70, 90, 110, 130 и 200 метри квадратни. Тоа значи ќе имаме палета од 50 до 200 квадрати, различни типски решенија. Секој ќе може исто така да ги донлодира или ќе може да дојде во министерството, ние повторно ќе му даваме CV. Но јас планирам овој пат 6 да одбереме типски, но ако има и други фасадни добри решенија, и тие да ги направиме. Пример, ако има за 50 квадрати две добри решенија, да го откупиме и второто решение, па да има избор. Продолжуваме со регионални теми. Во Виница избегната голема трагедија. Виничани утринава ги разбуди силна експлозија во која изгоре сендвичарницата Бага. Во експлозијата во пожарот нема повредени лица, а полицијата истражува дали причината е неисправна електрична инсталација или пак во прашање е човечки фактор. Во 6 часот утринава виничани се разбудија од силна експлозија на булеварот Маршал Тито. Две последователни детонации во најпознатата градска сендвичара предизвикаа силна паника и стрес кај жителите од двете страни на улицата, а штетите се во радиус од стотици метри. Па 6:10, најкасно беше 6:10. Така и? Беше многу јака експлозија, како чув, бех из станата. Чух многу јако и се многу уплаших. Не знајах ни шо да направам, право отрчах, дедата уште не беше станат. Викам, стани бе нещо, шо се случи, викам да не е нещо от кена си спукано. Голема щета, шират се разни гласи, никой не може да каже, додека не се утвърде, додека не се види шо е какво. Не може да каже човек от шо настана. Нас не разбуди екрешението и падянето на стаклата от нашия дом, от вратите, от прозорите, от соседни, от дотян мојо шо е до комшијата и прво шо ни беше на ум да изтрчем нешто да помогнеме што можеме, излеземе и видееме дека имаше мал пламен. От како почнаме да го разчистуваме пламено, повикаваме луѓе кои имат мобилен да се јават на противпожарната екипа, да дојдат луѓето да помогнат. Случи се втора детонација, која буквално ми исплодира на мене у раци и бех целио со флеки, со пламен, изгореници имам и бликна голем пламен. Вториот пат, значи, а првиот пат тоа беше нешто страшно на неколку метра, значи се у ваздух дигнало
И от какво втората детонация изпука, пламенът беше голем. От това време много бързо интервенира дечките от противопожарната служба. За бързина дойде, изгасия, потръгнаваме някакви работи, ще можем да спасеме, да видиме. Ойдоваме на плинската водца, да видиме дали до нея проблема. Плинската водца стоеше целостно, значи и нормално. После дойде другите комшини на Рипа, кой ще може нещо ми, то дойде и полицията. Покрай бараката от сендвичарата, щетата е огромна и во съседните куки. С окръшени стакла, изпукани дзидови, разпарчени врати, но за среќа повредени нема. Ето това е големи размери. Меѓуто, ја пак ќе речеме, но дека усето зло, усето лошотешно ни случи да нема човечки жертви, дека тука се збират многу луѓе, како автобуска постојка се користат тие дуќани, ка луѓе шо идат на работа, от тука минуват, така да времето е така некако измерено да буквално немаме жертви, што е у целиот случај нешто за нас најдобро. Според кажувањата на очевидци, плинските боци во сендвичарата останале целосни, а пожарот кој настанал утринава бил брзо локализиран од страна на пожарникарите. Меѓу виничани денес може да се слушнат повеќе муабети, но сепак истрагата треба да го даде крајниот исход. Едниот дел од булеварот беше блокиран до доцна попладне заради тоа што се чекаше увид од инспектори од Скопје. Вчера попладне се случија две сообраќајни несреќи во близина на Штип. Во превратен автомобил загина Емил Дојчинов од Штип на возраст од 50 години. Автомобил се преврати и на патот Штип-Кочани, при што тешко е повреден возачот. Дојчинов е четврта жртва на сообраќајна несреќа во Штип и на истокот од почетокот на годината. Тешка сообраќајна несреќа се случи синоќа околу 20 часот на локалниот пат Штип, село Драгоево. Автомобил марка Citroen C5, управуван од 50 годишниот Емил Дојчинов од Штип, излетал надвор од коловозот и се превртал. Возачот со двајцата сопатници на возраст од 50 години од Штип, со возило на итната медицинска помош, се пренесени во клиничката болница во Штип, каде од страна на доктор, кај возачот за жал е констатирана смрт, додека кај двајцата сопатници се констатирани телесни повреди, од кои кај едниот тешка телесна повреда. Увид на местото на незгодата е извршен од страна на јавен обвинител во содејство со увидна екипа од секторот за внатрешни работи Штип. Во моментот се преземаат мерки за откривање на причините за незгодата. Наречи се идентичен начин синоќа на патот Кочани и Чешиново се преврте автомобил марка Citroen C4, управуван од 63 годишниот ИГ од Кочани. Возачот во несреќата се здобил со тешки телесни повреди и на истиот му окажана лекарска помош во општата болница Кочани и е задржан на лекување. Увид на местото на настанот извршила екипа од кочанската полиција. Црната сообраќајна статистика за овој регион вели дека оваа четврта жртва на сообраќајна незгода од почетокот на годината на територијата на Штип. Ќе падне ли цената на лебот во источниот регион? Членовите на Мелничко-пекарската групација одлучија да извршат корекција на цената на лебот од 2 до 5 денари заради ниската цена на српското брашно. Цена која според групацијата може да ги доведе во колапс мелничарите и пекарите. Затоа бараат нови субвенции за мелничарите и земјоделците, за да се покрие разликата меѓу производната и продажната цена на пченицата. Поевтинувањето на брашното во Србија, кое Македонија го увезува, е причина на намалување на цената. Во овој случај и пекарите најавуваат намалување на лебот од 2 до 3 денари, зависно од грамажата. Па поевтинување на лебот ќе има, меѓутоа ние се уште не сме требувале брашно по стари или по нови цени, мислам по намалени цени, така да во наредните денови сепак ќе го намалиме лебот, за тоа колку и кога ќе биде наконо известен. Меѓутоа планираме да го намалиме лебот, бидејќи намалени се трошоците, има значи увозно српско брашно по поевтина цена. Нашите мелничари се уште не се го намалиле, меѓутоа ќе мора да го следат трендот, така да нафтата е веќе намалена и поевтинување на лебот ќе има. Граѓаните со полно разбирање и за производителите. Ако тие се загуба кои што произведуваат го лебот и обшто за мало житарица, треба се покаче малку, наравно. Иначе, према нашот стандард не би требало се покачи па до друга страна. Наместо килажа, они намалуват, мислам, наместо динари, они намалуват килажа, и така да доваѓа до некои
и пък за работувачка, пък и това треба пък и тия да живеят нещо, не? Пък кажа, дека тук бил намален у овај дел на Македонија, да речам само Скопје бил покачен, сега вика дека ќе го намалили. Но и намалувањето на најголемиот енерген со нафтата влијае на ваквото поевтинување. Од групацијата велат дека поради ниските цени на српското брашно, пред колапс се доведени и мелничарите и пекарите. Тие побараа субвенција од 2,5 динари за мелничарите и 2 динари за земјоделците, за да се покрие разликата помеѓу производната и продажната цена на пченицата. Од Министерството за земјоделство велат дека ги разгледуваат барањата. Одлуката за продажба на градскиот базен во Штип е погубна за градот, сметаат од Обштинската организација на СДСМ Штип. На пресконференција го искажаа својот став за базенот, кој според нив најдобро е да остане во трајно владење на Штипјани. Од Обштинската организација на СДСМ Штип денес излегоа на пресконференција со изјава поврзана со од Обштина Штип најавениот проект за изградба на спортско-рекреативен центар, кој ќе се наоѓа на локацијата каде што е градскиот базен. Базентот со целокупниот округлен простор, вклучувајќи ја инфраструктурата за угостителски објекти, че што површина изнесува 1250 метри квадратни, е понудена на продажба за скандалозна ниска стартна цена од 81.000 евра. Дополнителен простор за сомнеш отвара и членот од договорот кој што е дел од оваа скандалозна одлога, со кој купувачот на градскиот базен се обврзува да ја купи целата градежна парцела со површина од околу 15.000 метри квадратни по висксна цена од 1080 денари за метар квадратен. Наместо цената да биде предмет на јавно надавање, како што и налага самиот закон за располагање со ствари во државна и општинска собственост, таа од старт е фиксирана. На пресконференцијата на СДСМ Штип со демант од Обштина Штип. Во демантот се истакнува дека сите наводи од денешната пресконференција се исклучиво од политичко-пропагандна природа и имаат за цел нарушување на угледот на Обштината и градоначалникот. Проектот кој е финансиски поддржан од германската влада преку Источнопланскиот регион и ГТЗ треба прво да биде разгледан на соодветни комисии, а потоа своја визија треба да даде и Советот на Обштина Штип. Поминаа времењата кога тендери и други постапки се правеа во четири очи. Граѓаните на Штип ќе го имаат на увид целиот проект и ќе видат што ќе се гради на споменатата локација, кои се сите активности, законски аспекти и друго, и дали тоа е добро или лошо. Не е прв пат СДСМ да попречува клучни проекти кои носат развој на градот. Тие може би сакаат да остане сликата на стариот градски базен и сета локација околу него не променета веќе 3-4 децении. Но нашата визија е модерен аквапарк, каков што Штип заслужува. Нема ништо тајно во проектот. Тоа се вообичаени измислици на Штипското СДСМ. Нив ги боли тоа што конечно се најде власт и градоначалник кој на познатата локација ќе направи нешто убаво за градот, а за жал тоа не се тие. Се вели во демантот од Обштина Штип. Најголемата општина во источниот регион со години наназад се справува со рурални проблеми. Комуналните инспектори постојано се соочуваат со проблемот на чување стока и живина во градски региони каде тоа е забрането. Според Законот за јавна чистота и комуналниот ред, фарми на стока и живина може да има на половина километар од последната урбана парцела. Обштинските комунални инспектори започнаа со редовните акции за отстранување на стока и живина од централното градско подрачје. Со досега реализираните акции се отстранети голем број на објекти, а исто така на овој начин се подиги свеста кај граѓаните за намалување на оваа појава. Комуналните инспектори во голем дел од случаевите за отстранување на стока и живина од градското подрачје реагираат по претходна пријава од граѓани кои се соочуваат со овој проблем. Секојдневно се соочуваме со такви проблеми, но можам само да кажам дека во последните години, во последната година две, жителите значи настојуваат да не чуват во централното градско подрачје и можам да заклучам дека акцијата значи вродува плод и свесноста кај граѓаните е на некое многу поголемо ниво од претходно. Граѓаните кои чуваат домашни животни и живина на земјиште кој влегува во границите на деталниот урбанистички план се обврзани да ги дислоцираат на 500 метри вон градежен район. Исто така се соочуваат со парични казни кои се движат од 50 до 200 евра во денарска противредност по Законот за јавна чистота и Законот за комунални дејности.
Уште еднаш комунална инспекција упатува апел до сите жители на општина Штип кои се наоѓаат во централното градско подрачје, односно во границите на деталниот урбанистички план, да не чуваат живина и стока, бидејќи казниво по закон е забрането. Доколку истите сакаат да чуваат, значи живина и стока, тоа е овозможено да чуваат 500 метра оддалеченост од деталниот урбанистички план, односно од градежниот район. Освен отстранување на стока и живина, во теки акцијата за отстранување на хаварисани возила, кои подолго време се оставени на јавните површини. Доделени се стипендии на основците и средношколците во Македонска Каменица. Пета година поред градоначалникот Дарко Митевски на овој начин ги наградува најдобрите ученици, а од идната година ќе доделува еднократна парична помош за учениците и менторите кои постигнале високи резултати на национални и меѓународни надпревари. Општина Македонска Каменица ги додели ветените стипендии на основците и средношколците за 2016 година. Пета година поред, градоначалникот Дарко Митевски ги стимулира учениците во основното и средното образование со по 2500 денари месечно. Согласно повикот кој што беше објавен во есенскиот дел и согласно правилникот донесен од страна на Советот на Општина Македонска Каменица, имавме објавено конкурс за 12 стипендии кои што се однесуваат за основно, за средно и за високо образование. Согласно апликациите и согласно бројот на оние кои што ги исполнени условите, не дадовме 4 стипендии за основно и за средно образование. Тие ќе се даваат во период од 10 месеци и нивниот износ ќе биде 2500 денари. Практично за 10 месеци ќе добија 25000 денари. Македонска Каменица ќе доделува и еднократни парични надоместоци за ученици и ментори кои ќе освојат награди и признанија на надпревари од национален и интернационален карактер. Разговаравме за некои мерки за подобрување на правилникот, еве за доделување на стипендии, но и еднократен надоместок за сите оние кои што постигнуваат високи резултати на национално ниво или на интернационални надпревари, како и за стимулирање на менторите за постигнување на подобри резултати. После искажените сугестии во текот на периодот кој што е пред нас, ние заедно со нашата правна служба и со советниците ќе направиме и определени измени на правилникот, се со единствена цел еве следната година да имаме поголем број на апликанти и поголема конкуренција при доделувањето на општинските стипендии. Градоначалникот на Општина Македонска Каменица Дарко Митевски најави дека за наредната година ќе биде воведена и нова категорија на стипендии кои ќе се доделуваат на талентирани ученици и студенти, независно од материјалната положба на нивните семејства. Имавме еднаш промена на правилникот, она што ќе следи во периодот кој што е пред нас. Промените ќе се однесуваат да дадеме определен број на стипендии кои ќе се однесуваат на талентирани деца, без оглед на тоа какви се примањата во фамилијата, и една категорија на стипендии кои што ќе се однесуваат за социјалци, кои што покрај добриот успех ќе биде зависна, значи определени поени ќе се добиваат и за примањата во рамките на фамилијата. Така да тоа ќе го разработиме како концепт со нашите служби и ќе го предложиме до Советот. Во насока на поттикнување на учениците и студентите за постигнување по големи успеси и годинава, Општина Македонска Каменица ќе организира наградно патување за најдобрите. По повод празникот Свети Трифун во село Блатец Виничко се одржа традиционалната 24-та поред Лозаро-овоштарска вечер. Присуствуваа околу 200 лозари од повеќе винички села. Со благослов за богат род, со песни, вино и ракија и во Кочани беше одбележан празникот Свети Трифун. Се закруи лозјето за берикет. Веќе 24 години поред лозарите и овоштарите од виничкиот крај своите искуства од лозарството и овоштарството за годината што изминала ги споделуваат на традиционалната лозаро-овоштарска вечер што по повод празникот Свети Трифон годинава се одржа во Блатец. Присуствуваа околу 200 лозари од виничките села. Организацијата на лозаро-овоштарската вечер во Блатец почна пред 20 години, на која јас бев кум прв, и после почнаа да се организираат во општината тие лозаро-овоштарски вечери и да се празнува празникот со таа вечер, лозаро-овоштарска вечер, на денот на Свети Трифон.
кум за следната година е избран Зоран Частоилов од село Блатец, а за присутните лозари имаше организирано и богата лотарија. По дегустацијата на вино и ракија, деветчлената комисија, составена од добри познавачи на вино и ракија, го оценуваше квалитетот на родот и одлучи да им додели награди на лозарите кои произвеле најдобра ракија, најдобро бело и црвено вино. За лозар што произвел најдобра ракија е прогласен Орце Пешов од село Драгобрште. Лозар што произвел најдобро бело вино е Драги Петров од истото село. И за најдобро црвено вино комисијата одлучи да му даде награда на Ацоана Киев од Блатец. Инаку, 2015 година за лозарите во однос на родот и квалитетот на гроздовите зрна, а со оглед на неповолните временски услови, сепак поминала задоволително, вели Благој Димитровски, агроном од Блатец, и додава дека под лозови насади во Виничко има околу 100 хектари, од кои во Блатец се 35. Од сортите на вина пак најзастапена е сортата Вранец, па Смедеревка, Ракацители и Хамбург. Блатец се одликува со многу квалитетно грозје што се произведува и од кое се произведува ракија многу квалитетна, така да вината што се произведуваат одат и на извоз во винарските визби и приватно се продават и виното е барано од нашиот терен. Мислам Блатечки. Димитровски додаде дека лозарите очекуваат богат род и оваа година и се надеваат на добри и поволни временски услови. Со благослов за богат род, со песни, вино и ракија, и во Кочани беше одбележан празникот Свети Трифун. Се закрои лузијето за берикет. Господ милостивен, еве и денеска се собравме да го одбележиме денот на вино, денот на љубовта. Секоја година традиционално одбележуваме и закројуваме нашето лозе. Господ дава повеќе род, дава повеќе здравје, повеќе късмет. Еве се собравме со сите пријатели за кои ни помагат за цело време после нас да продолжат традицијата и нашите внуци. На закривувањето на лозијата присуствуваа голем број верници и гости, лозари и овоштари од Кочани. По традиционалното закривување се почестија со богата трпеза, а на здравија со чашка ракија и вино. На свечена церемонија во Брисел председавачот со председателството на Босна и Херцеговина Драган Човик во име на земјата денеска на министерот за надворешни работи на Холандија Берт Кундерс му го предаде барањето за членство во Европската унија. При тоа Чович го изразил задоволството што во името на народот и граѓаните на Босна и Херцеговина го предава барањето, додавајќи дека државата го исполнила сето она што го ветила во последната година. Оценувајќи дека Босна и Херцеговина сега е пред многу значена работа, нагласил дека оваа година ќе биде година на реформи со што ќе успее да ги стигне своите соседи на патот кон европските интеграции, пренесува Фена. Берт Кундерс го пофалил усвојувањето на реформската агенда и акциониот план и истакнал дека денешниот чин е всушност прв чекор кон членството во Европската унија. На свеченоста присуствувале и високата представничка за надворешна и безбедносна политика на Европската унија и подпредседателка на Европската комисија Федерика Могерини и комесарот за европска политика, соседство и преговори за проширување Јоханес Хан, кои истакнале дека ова е почеток на напорна работа. Могерини изјавила дека сега земјите членки ќе анализираат кандидатурата на Босна и Херцеговина и додала дека ова ново барање за членство е доказ дека проектот Европска унија и понатаму е успешен. Лидерите на земјите од Централна Европа се подготвени да им помогнат на балканските земји да ги запечатат границите со Грција за да го запрат бранот бегалци. Ова го изјави чешкиот премиер Богуслав Соботка. И покрај забелешките од Германија која останува на ставот дека тоа ќе ја влоши ситуацијата во Грција, така наречената Вишеградска група за ова денес ќе одржи самит во Прага на кој се поканети представници на Македонија и на Бугарија. Вишеградската група сваќа колку е важно да се фокусира врз рутата во Западен Балкан и покажува солидарност со тие земји и сака да им помогне да ги заштитат нивните граници. Изјави Соботка кој најави дека утре планира да разговара со шефот на грчката дипломатија пред самитот на Европската унија планиран за вчетврток. Нема турски војници кои влегуваат во Сирија. Ова денес го изјави турскиот министер за одбрана Исмет Јилмаз, демантирајќи дека турски војници во текот на викендот влегле на територијата на Сирија. Јилмаз при тоа истакнал дека официјална Анкара не разгледува испраќање сили во соседна држава, јавува Анадолија. Исмет Јилмаз демантирал и дека авион на Саудиска Арабија слетал во базата Инџерлик, додавајќи од Исоријата постигнат договор за испраќање на 4 воени авиони F-16.
сирийската влада вчера го осуди турското гранатирање на курдските сили во северниот одел од Сирија и апелираше до Обединетите нации да действуваат. Шефот на турската дипломатија Мевлют Чавушоглу во саботата изјави дека постои можност Турција и Саудиска Арабија да почнат копнена операција против исламската држава во Сирија. Четири први места за боречкиот клуб Балканец на државното првенство во Борење. Овој викенд во Радови се одржа изборното државно сениорско првенство во Борење. Боречкиот клуб Балканец од Штип освои четири први места, а додека пак екипата на Лирија освои најмногу бодови на ова државно сениорско првенство. На државното првенство учествуваа 54 борачи. Најмногу први места освоија борачите на Балканец, додека пак во екипна конкуренција Лирија беше најдобра. Лирија освои 38 бодови, а Тефејус и Бучин по 14 бодови. Делчевскиот женски кошаркарски прволигаш тимот на клубски учествуваше на меѓународниот кошаркарски турнир Шкупи 2016-та, кој се одигра во салата Шабан Трстена во скопската населба Чаир. Турнир на кој освен екипата на клубски и домакинот Шкупи, учествува и кошаркарските клубови Приштина од Косово и Гога Баскет од Драч Албанија. Иако некомплетни со шест кошаркарки од кои три од првата петорка, сепак делчевчанки успеаа на овој турнир да го освојат третото место во натпревар во кој за бронзениот медал го совладаа домашниот тим на Шкупи. Делчевчанки според информациите кои ги добивме, лесно можеле да играат и финале, но загубиле минимално во одлучувачкиот меч со тимот на Приштина. Учеството на овој меѓународен кошаркарски турнир за екипата на клубски од огромно значење, бидејќи настапот ќе биде дел од подготовките за продолжението од праволигашката женска конкуренција, каде екипата засега се наоѓа меѓу првите 4 екипи и е со големи шанси да обезбеди место во Final Four над преварите. Инаку меѓународниот кошаркарски турнир ќе остане запаметен како прв интернационален настан во Македонија, на кој на теренот се појавила спортистка облечена во хиџаб, и тоа во таборот на македонскиот праволигаш Шкупи. Станува збор за женска облека која целосно го покрива телото, а која муслиманките ја носат како символ на скромност, приватност и моралност. Ваквото излегување на терен е одобрено од страна на Светската кошаркарска федерација ФИБА, а ваквата можност најчесто се користи од кошаркарки од земјите од Блискиот Исток, пред се од Иран, Ирак и Катар. Привремената дозвола за носење хиџаб на кошаркарските надпревари истекува во септември в година, кога ќе биде донесена дефинитивна одлука околу овој начин на појавување на паркетот. Фудбалските третолигаши од Истокот ги прават последните подготовки пред продолжението на фудбалската сезона која стартува за нешто повеќе од две недели. Преку пријателски надпревари екипите ќе ја проверуваат формата на своите досегашни фудбалери, но исто така ќе можат да го видат и квалитетот на новите имиња кои ги засилија екипите. Токму таков пријателски подготвителен надпревар деновиве се одигра во Делчево на градскиот стадион Гоце Делчев, каде домашната екипа на Делчевска Брегалница го пречека тимот на Осогово од Кочани. Засилувањата кои што ги направи делчевскиот тим пред почетокот на сезоната на овој надпревар вродија со плод, па така делчевчани на овој надпревар славеа со убедливи 5:0. Двоен стрелец за екипата од Делчево беше повратникот во оваа екипа Игор Жежовски, кој по доста долга пауза се враќа во Делчево. Фудбалерот кој што минатата недела фудбалскиот клуб Брегалница го обелодени како ново засилување Енсар Сулемани, исто така беше дел од стрелците на овој надпревар. Останатите погодовци за домакините ги постигнаа Борче Јовановски и Ненат Енгиовски. Што се однесува до тимот на Осогово по нерешениот резултат во Виница минатата недела кога играа само 2:2, ова беше навистина убедлив пораз, имајќи предвид дека екипата се засили со неколку фудбалски имиња, меѓу кои Александар Максимов кој дојде од Металург Скопје и Тоше Манов од Македонија Ѓорче Петров. На оваа екипа од напролет ќе му се приклучат и фудбалерите од младинскиот погон Мартин Ѓоргиев, Сашко Андонов, Антонио Божинов и Димитар Спасков. Ова беше се што ви подготвивме во ова издание на Дневникот. Останете со нашата програма и имајте пријатна вечер.